кои што отишле во полиција. Едно е, Сите се дел од истата група? Да, од Јавна соба. И од Гевгелија Хаб, исто така, една локална варијанта на Јавна соба. Така што во сите случаи полицијата, за жал, не постапила согласно закон и коректно. Значи, во еден дел од случаите се кажува дека интернетот не може да се контролира и дека полицијата нема ингеренции врз интернетот, што е неточно. Второ, дека полнолетните не се дел од законската заштита, што исто така е неточно. Следен некој заедничко искуство е дека ако ти била јавна сликата, тогаш не станува збор за кривично дело, исто така е неточен факт. Ако не ти барал пари, тогаш нема кривично дело, односно кривично дело би имало само доколку девојките биле парично уценети или барање на за други добри услуги. Понатаму прашања, дали ти е целта ти нему да му земеш пари, дали ти е целта да станеш славна, или па еден грижлив поглед на почетокот, ах бе девојче, што си се сликала. Ниту една од девојките нема позитивен пример или искуство со полиција.